нека ни е честит и вековите 11 септември, денот на ослободувањето на Струмица. Овој наш град, кој денес се слави 78 години од своето ослободување, останува верен на традицијата, па во рамките на одбележувањето на овој празничен ден и годинава заедно со нашата институција ги става на показ пред јавноста со зладените дела од овогодинешната меѓународна струмичка ликовна колонија. Националното останува Центар за култура Антон Панов, преку својот сектор за ликовно галериска дејност, беше организатор и домакин на 59-то издание на најстарата ликовна колонија во Македонија и на Балканот. На колонијата учество зедоа творци од Чешка, Хрватска, Грција, Србија, Црнагора и Северна Македонија, кои во пријатна творечка атмосфера создадоа нови вредни дела во разни ликовни дисциплини, во чија убавина можете и самите да се уверите. Во рамките на оваа 59-та меѓународна струмичка ликовна колонија и година по 29-ти пат се одржа и студиото за современ мозаик, основано од познатиот македонски мозаичар Газанфер Байрам, кого успешно пораководи и нашиот ликовен уметник Александар Филев, а на која повторно учествуваше вредниот мозаичар Георги Томовски. Покрај тоа, ликовните творци има изворена можност одблизу да се запознаат и со природните убавини на Струмичкиот крај, како и со дел од нашето богато недвижно културно наследство. Од почетокот па до денес на оваа колонија учествувале над 1400 ликовни творци од сите страни на светот, од кои голем број беа еминентни уметници со богато и да кажемо меѓународно реноме. Во овие 59 изминати години, меѓународната Струмичка ликовна колонија се здоби со исклучително богата ликовна збирка, така што ликовниот фонд од преку 2750 дела, изработени во сите ликовни дисциплини, годинава е збогатен со нови ликовни продукти. Таквото ликовно богатство не е немерливо. Токму поради тоа треба да бидеме координари. Јас лично се надевам дека бевме добри домакини организатори и дека создадовме оптимални услови за плоден творечки процес, но и за убаво дружење меѓу учесниците, со надеж дека следната година, на јубилејното 60-то издание на колонијата, ќе направиме уште поголем исчепок во растежот на колонијата, изложбата на дела на создадени на 59-та меѓународна струмичка ликовна колонија, ја прогласувам за отворена. Ви благодарам.